Откако инспекциски служби со поддршка на полицијата ги опоменија и изрекоа прекршоци на дел од жителите на населбата кои палеа кабли, гуми и депонираа отпад, механизацијата на комуналното јавно претпријатие Водовод утрово ја исчисти дивата депонија. Информираа дека во Трајаново трло, кај местото Антена, нема можност да се постави контејнер, но со местното население е договорено отпадот да го чуваат во домовите, а механизација на комуналното претпријатие ќе поминува да го собира сметот еднаш неделно од домашната адреса. Од локалната самоуправа на општина Кочани информираа дека воспоставена е и дежурна екипа со инспекциски служби кои што ќе бидат на терен и по работно време, се со цел да се спречат и санкционираат сите кои загадуваат животната средина во општината. Во меѓувреме, доколку некој од граѓаните примети загадување на околината, може истото тоа лице да го пријави преку електронскиот систем „Пријави проблем“ на веб страницата на општина Кочани или на дежурните телефонски броеви 076 397 053 и 072 275 694.